На последната седница на Советот на општина Кочани, советникот Сашко Стефановски повторно постави прашање до градоначалникот Николчо Илиев за деформитетите на тротоарот покрај реката кои го отежнуваат движењето на пешаците, како и за несоодветната бетонска преграда која е недоволна заштита, особено за децата. Оградата, односно парапетче некое покрај тротоарот од плоштадот па нагоре во правец на пазарот. Ги гледам постојано луѓето што шетат со своите мали деца, меѓу кои јас со внуката, и постојано ми доаѓа слика дека некој од тие деца може да падне. Значи, станува збор за кратка релација, за ситна инвестиција која што може да спаси дури и нечиј живот. Градоначалникот со одговор. Тоа што беше околу оградата на реката, ние разговаравме, меѓутоа нашиот изведувач кој е избран имаше други приоритети кои требаше да ги заврши на други места и веројатно сега во следниот период ќе биде завршена и оградата околу реката, што повеќе пати ја заговараме и договараме. Со какво решение за овој дел од кеот на Кочанска река ќе излезе општината, веројатно наскоро ќе се види. Меѓутоа, стручњаците во оваа сфера се на мислење дека треба да се реагира на поширокиот потек покрај реката и во делот на градскиот пазар, со цел да се добие урбано уреден и функционален простор со патна, пешачка и друга инфраструктура.